Кај останатите области во извештајниот период забележано зголемување во откривачката активност, и тоа во делот на организиран криминал за 100%, со евидентирани 13,6 кривични дела, во делот на економски криминал зголемување за 50%, со евидентирани 24,16 кривични дела, како и кај кривични дела од областа за недозволена трговија со дрога и оружје е зголемување за 19% во обемот на деликтите, со регистрирани 19,16 кривични дела. Како резултат на превземените активности во текот на првото полугодие, расветлени се 87,125 од ланската година кривични дела, со што е постигната ефикасност за расветлување од 35,45%. Покрај тоа, во наведениот период расветлени се и седум кривични дела од претходната година од областа на имотни деликти, испаѓаат во дополнителна активност и реализација на службата.